Како и пред неколку дена во центарот на Скопје, партиската полиција на Никола Груевски утрово повторно демонстрираше терор и насилство. Режимот на Груевски не може да поднесе луѓе кои аргументирано го докажуваат криминалот на семејниот клан на премиерот. Ване Цветанов, поранешен директор на Агенцијата за спречување на перење пари, постојано јавно го прозиваше Груевски за штитење на лица од неговото најблиско опкружување за проневера на милионски суми пари на граѓаните на Република Македонија. И нормално, за Никола Груевски, Ване Цветанов е државен непријател. Вождот го прогласи Цветанов за виновен. При тоа, апсењето мора да биде на начин да се втера страв во коските на граѓаните. Да не помисли некој да критикува или пак да се спротивстави на неговото височество. Во Македонија интензивно расте бројот на политички затвореници. Очигледно, власта е подготвена да ги преполни затворите со луѓе кои што ѝ се спротивставуваат. Насилнички гонат, апсат, судат и пресудуваат, лустрираат, казнуваат. Колкаво е злосторството на Борис Дамовски, Горан Стојков, Маријан Мажовски, Ацо Диневски и останатите уапсени лица, за да истите бидат третирани на вака суров начин? Режимот во распаѓање се обидува да зададе конечен удар. Проценката на Груевски е страотно погрешна. Ништо повеќе не може да го спречи неминовното: заминувањето на оваа разулавена структура од политичката сцена на Македонија.